Една убава тема за крај на денешното издание на Македонија на утре, убав концерт најавуваме кој што ќе се одржи утре во камерната сала на Македонската филхармонија, музичка вечер исполнета со класика, солидарност и поддршка. Организатор е Институтот ФЕМС со учество на светски познатиот виолинист Роман Симович, концерт мајстор на Лондонскиот симфониски оркестар, а средствата од собраните билети ќе бидат донирани за фондот за поддршка на семејствата на жртвите и повредените во Кочани. Добро утро за Маја Чаначевиќ. Добро утро. Која што генерално ќе ни пренесе се што ќе се случува утре, а подготовките се при крај. Добре ни дојдовме те Маја. Еве, ајде така и да го започнеме разговорот и мора да кажеме, многу често ова го потенцираме изминатиот период, дека некако ни недостасуваат постојано зборови, а генерално и замолкнавме откако се случи се ова со Кочани и во моменти кога зборовите не се доволни, се чини дека музиката е најчистата форма на утеха и солидарност. Токму вашата поддршка ќе ја дадете утре онака како што најдобро знаете, преку музиката. Токму така, музиката е универзална како израз, како уметнички израз. Музиката не познава граници и ние всушност, бидејќи јас исто така сум музичар по професија, ние најдобро знаеме да зборуваме преку музичкиот јазик, а тој е разбирлив за сите, независно дали го разбирате јазикот во некоја земја каде што одите, патувате, музиката е таа која што најубаво преку која најубаво ќе се изразиме и нешто со кое што сите ќе го разберат. Значи, утре вечер, како што веќе најавивте, во камерната сала на Филхармонија ќе имаме чест и задоволство да Роман Симович, кој што е светски познат виолинист, кој што е уметник кој што веќе гостувал многу пати на сцената, на македонската сцена, со оркестарот на Македонската филхармонија, со камерниот ансамбл Профундис, со филхармонијата веќе неколку пати и сега конечно во една друга улога на солист и диригент, предводејќи го оркестарот на ФЕМС институтот, кој што го сочинуваат млади талентирани уметници од Европа и од регионот. Целта на овој институт, кој што е дел од компанијата ФЕМС, која што се занимава со професионално снимање на оркестарска музика, е да им даде можност на младите талентирани уметници да добијат повеќе знаење и да ги развијат своите вештини во делот на оркестарската пракса и оркестарската музика. За еден музичар кој што се образува во да речеме во оној дел на класична музика, од витално значење е токму знаењето во делот на камерното музицирање и на оркестарското музицирање. И токму затоа ФЕМС и ФЕМС институтот се обидуваат што повеќе можности да дадат на сите млади луѓе кои што сакаат својата професионална кариера да ја продолжат токму во делот на оркестарската изведба. Средствата од продадените билети ќе бидат донирани за фондот за поддршка на семејствата на жртвите и повредените во трагедијата во Кочани. Има ли се уште? Која е цената? Токму така, ФЕМС како една компанија која што секогаш е многу одговорна и се обидува навистина да помогне во различни делови на локалната заедница, нормално, после сето тоа што се случи, за жал, во Кочани, никој не можеше да остане рамнодушен и сите се обидуваме на различни начини да помогнеме и да дадеме свој мал придонес колку што можеме да се помогне на тие луѓе и на тие семејства. Роман исто така морам да кажам дека беше воодушевен од идејата и тој кажа дека и тој самиот би сакал овој концерт да биде посветен на жртвите во Кочани, да им се помогне на семејствата. И затоа овој концерт се одлучивме да го направиме донаторски. Билетите се уште значи има билети, тие се продаваат. Концертот го правиме заедно и со Тиквеш. Значи
Тиквеш се обидува да ни помогне на начин на кој што тие можат, донирајќи вино, и токму затоа имаме неколку различни цени на билетите. Оние VIP билети кои што ги правиме заедно со Тиквеш, значи преку тие VIP билети ќе може малку луѓето да се дружат со Роман, и после концертот да останат и малку да разговараат со него, да разменат можеби некакви, не знам, прашања кои што имаат, бидејќи тој светска звезда, и сигурно ќе биде интересно за публиката да помине малку време со него. Тие се билети кои што чинат 900 денари, и останатите билети се по 600-450 денари, и секако за немладите е символична цена од 300 денари. Сите оние кои што ќе дојдат ќе бидат дел од вистинско уметничко доживување. Каква ќе биде програмата, како е организирана вечерта? За оваа вечер се одлучивме да презентираме дела од класичната музика, од класичниот период. Значи, вечерта ќе биде исполнета со музиката на Бетовен. Роман во улога на диригент и на солист ќе го изведе концертот за виолина и оркестар од Бетовен, и потоа после паузата ќе следи симфонијата број 7 од истиот композитор. Се работи за композиции кои што се навистина прекрасни како музика, меѓутоа исто така и значајни за градење на репертоарот на овие млади луѓе, бидејќи ние мораме да размислуваме и за публиката, но и за тоа што е добро за оркестарот. Апсолутно мислам дека сите оние кои што ќе дојдат оваа вечер ќе уживаат во музиката која што е веќе подготвена од страна на оркестарот и на Роман Симовиќ. Јас би сакала да ги поканам сите љубители на класичната музика, но и оние кои што не се толку многу, да кажам, фанови или пак кои што слушаат класична музика, сепак да дојдат утре вечер, да донираат, и јас сум сигурна дека никој нема да сгреши доколку дојде утре вечер во камерната сала на Македонска филхармонија, и ќе донира со купување на билет, ќе донира за нашата хумана цел, но исто така ќе ужива во она што оркестарот и Роман го имаат подготвено. Благодариме многу за гостувањето во Македонија наутро. Ова ќе биде всушност и последната содржина денеска. Ние тука полека ќе треба да го завршиме ова наше утринско дружење. Колегата Бранко утре ќе биде заедно со вас од 6 часот и 45 минути. Благодариме за вниманието. Довидување.